Комуналното претпријатие ЈПЛ Кавајца во нашата општина беше во една хаотична состојба, со седум, осум плати изминати кои што не им беа исплатени на работниците, со долг од 5 милиони денари. Денеска тоа комунално претпријатие е ликвидно, функционира и полека почнува да ја обавува својата надлежност без потешкотии. Во училиштето исто така, каде што имаше многу неразумни трошоци во поглед на репрезентации и патувања, исто така ги скративме трошењата на минимум, на најниско ниво. Потоа се ги утврдивме нашите приоритети. Во поглед на младите, уште во почетокот, аплициравме за детска градинка, која што ни беше одобрена преку Министерството за труд и социјала и еве денеска е во завршна фаза и во наредниот месец ќе отпочне со работа, односно ќе профункционира првата детска градинка. Изградивме две повеќенаменски игралишта во село Ракитец и во село Габревци, и исто така веќе подготвена е целосна документација за изградба на спортска сала во Основното училиште Гоце Делчев преку Министерството за образование. Во делот на животната средина и подобрување на јавната чистота и хигиена, во тек е реализација на проектот преку UNDP со средства финансирани од Швајцарската амбасада, во проектот преку UNDP за подобрување на општинското владеење, каде што е предвидено набавка на механизација за организирано собирање на комуналниот смет. Исто така се организираа акции за чистење на сите диви депонии и сите јавни површини и училишта. Во делот на инфраструктурата, особено за водовод и канализација, беше направена првата бушетина во Конче, со која се обезбедува пивка вода за повеќе од 500 домаќинства. И со ова долгорочно се решава проблемот во Конче. Во тек е реализација на реконструкција на дел од водоводот во Конче, во тек е изработка на програма и проект за нова бушетина во село Габревци, во тек се изработка на два проекти за реконструкција на стари водоводи во село Ракитец и во Дедино. Исто така, во делот на канализацијата, во тек се изработка на проекти за нов крак на канализација во Конче, реконструкција на канализација во село Дедино со нови краци и изработка на проект на инфраструктурен и основен проект за канализација во Горни Липовеќ.